Грекзит или излез на Грција од еврозоната, изборот кој повторно по пауза од неколку години преовладува во надписите во светските медиуми, посветени на изборите во Грција. Белгиски, германски и англиски медиуми предупредуваат дека не е исклучена можноста Атина да се најде надвор од заедничката валута доколку радикалната левица дојде на власт. На ваквите прилози експресно реагираше Сириза со објаснување дека партијата нема да ја доведе земјата до Грекзит, а во едно упати обвинување до актуелниот грчки премиер Самарас дека тој е виновникот што Сириза се идентификува со излез на Грција од еврозоната. По вчерашното тврдење на германски Шпигел, според кој Германија е подготвена за евентуален излез на Грција од заедничката валута, демант стигна од заменикот на Меркел и министер за финансии Габриел, кој рече дека Берлин сака да остане Атина во еврозоната, но мора да ги исполни договорените обврски. Сепак Билт излезе со пресметки. Околу 50 милиарди евра би ја чинало Германија враќањето на Грција на драхмите, додека пак досега Атина, според германскиот весник, добила помош од Европската унија во висина од 183,5 милиарди евра, од кои 49,5 милиарди, односно 27%, дошле од Германија. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.